Иван Анастасовски, универзитетски професор, поранешен подпредседател на Собранието, гостин во Студио 10, во финалето. Добре дојдовте. Добре најдов. Мишко, добро утро за тебе, за твоите ценети гледачи, кои ја пратат редовно твојата емисија и во спортски жаргон ти во однос на мене си како Томас Тучел, као што го враќа Вернер во живите. Секогаш кога ќе се трнам од јавниот живот, доаѓаш ти, викаш, ајде да поразговараме за одредени состави. Па добро, секогаш во одредени состави, тоа во кризни или клучни, кризни. Во клучни моменти, например. Целата поента е ако можеме да помогнеме, не да одмогнеме, не да разединиме, тука ако можеме да бидеме реални. Ја не сме разговарали за тоа, Мишко, ниту сум некој аналитичар, ниту живеам од тоа, имам своја професија, имам своји одговорности во државата, во системот. Туку сега ви гледам реално работи. Кога ги гледате реално работите, им пречите на едните или може би на така, другите. Е, добро, зависи од тоа каква е состојбата. Вие долго време сте били во политиката и вие да, имате сосем друга работа, мислам универзитетски професор. Абсолютно. Не живеете од тоа аналитичен, да, но да. Тоа не значи дека не следите што се случува. И сега морам да ве прашам веднаш како што ви рекли Кумановци како Кумановас. Што се случува во Куманово? Приметив кога ми се јави да видам гост во емисијата, во моментот ми падна тоа на ум дека мора се искоментира состојбата на овие локални избори во мојата општина Куманово, каде што мислам дека е... Не, ќе коментираме ние целокупната состојба на СДС и ВМРО, но што се случи? Дојде на некој начин основата на битката на локалните избори, особено за владачката партија за СДСМ, да биде токму Куманово, каде што де-факто се потврди тезата дека двете групации внатре во партијата во СДСМ на крајот на денот ќе се борат кој да го земе тронот во Куманово. Ако гледаме од аспект на таа идеологија, и кандидатот на СДСМ, и кандидатот Максим Димитриевски, кој е сега под мото за наше Куманово, се матрица која припаѓа на левата страна од тој политички кампус. И на некој начин, она што успеав денове да поразговарам со луѓе кои се од СДСМ, со кои имаме муабес, сме останале во добри пријателски односи и после мојот политички ангажман, викаат, професоре, да знаете, ова е седни од најтешките избори за нас во СДСМ, откако постојат, ајде за локални, се не говорам парламентарни, така, не сакам но... да ги ставам на исто ниво. Да, но може да видат сериозна рефлексија понатаму. Апсолутно. Оти гледате, во Куманово се случи таков еден престврт да самиот СДСМ се бори со себе. И знаете, во таква една констелација на односи, вие имате, како корона, имате противник кој не го знаете кој е. Тоа се исти луѓе кои со години ја граделе партијата, кои со години учествувале заедно во избори, кои, ако сакате, ги имат истите финти како да настапат во избори, од кои што кандидатот на наше Кумано или актуелниот градоначалник Максим Димитриевски, како што сами откажал, е израснат со СДСМ, тој е од 95-та година во партијата. Дури, да бидам искрен, Мишко, имам чувство дека Максо ги знае луѓето по име и презиме од Љубодрак до не знам, до Брашани, по целата таа трансферзала на општина, на територија на општина Куманово. Оти долго време е во политиката. Долго време е во политиката. Од друга страна, СДСМ е сериозен систем, кој што го градил Максим Димитриевски во целиот тој контекст, и сега се борите едни со други. А не знаете, ајде, оние што се определили за условно за Максим Димитриевски, окей, меѓутоа, останатите кои се? Каде се? Каде припаѓаат? На кого имаат симпатии? Првиот круг покажа дека симпатиите на поголем дел на тие членови, симпатизери и поддржувачи на СДСМ, се приклониле кон Максим Димитриевски. Но, од друга страна, вториот круг, разликата во тие локални избори, кога влагате во вториот круг, нели, викаме дека на после завршување на првиот круг сте на исто рамниште. Почнувате од нула. Е, сега, тука ќе биде моментот. Дали тоа што ја мислам дека е лудост во помеѓу првиот и вториот круг, што и да правите, вие можете да разубедите некого да го промени собствениот став, дека треба да напушти еден кандидат, еве, не мора и за Кумано, и да трансферира со подршка кон другиот кандидат. Од аспект на тоа што кога луѓето веќе се дефинирале
Во вториот круг, секојаш, барем од моја искуство во тие локални избори, настапува еден вид на нервоза, каде што вие сега почнувате кандидатот кој води, без оглед од која политичка групација, да напаѓате и во лични, да легувате во некои лични инсинуации, навреди или било како. Што мислам дека граѓаните на Македонија тоа веќе не го прифаќаат. Не ги сакаат навредите, току бараат, дај да видиме што на вистина ти како Максим Димитриевски во конкретниот случај во 4 годишен мандат си направил, или евентуално идниот кој треба да дојде кандидатот на СДСМ би направил. Е тука веќе во вториот круг вие тоа рационалното го немате. Вишко, има како мојата нервоза да ја исполам надвор, да навредам друг и да се обидам преку тоа да добијам нови симпатизери или подржувачи. Што ја лично, моја убедување е тоа, не е некоја анализа направена сериозна, дека не поминува кај гласачите. Добро, Куманово е урбана средина, но нервозата предпоставаме евидентна и кај едниот и кај другиот, затоа што едниот отпаѓа после. Влогот е голем. Да. Знаеш како, Мишко, Куманово е општина со над 107.000, 110.000 жители, као што се бројките, нели? И Куманово е општина со над 60 милиони евра буџет. Значи, голема е привилегија да се води таков град. На крајот на денот, вие станувате градоначалник на една влијателна општина во државата. Каде што можете преку тоа во одредени сегменти да влијаете и на државните политики. И од тој аспект, затоа беше толку доминантна борбата помеѓу двата клана во Социјалдемократскиот сојуз, кој да го превземе или да го задржи тронот. Гледате, ВМРО само се вклучи во играта со Тони Михајловски, кој лично, мислам дека Тони не ни живее во Куманово, долги години, Па добро, живе... го кажи и самиот Тони. Да, тоа не го криеше, Тони е таков отворен човек. И тоа на некој начин во Куманово рефлектираше со, еве, ајде да кажам аналитички сега, погледнав некои параметри од предходните избори, Вишко, на последните парламентарни избори ВМРО имало 12.700 гласа. Сега и нивната листа и кандидатот имаат некаде на 8 или 800. Значи, има одлив на гласови. Каде што ни цела територија на државата ВМРО ги задржува собствените гласови, не ги намалува, некаде може би нешто ги зголемува, во Куманово доаѓа до намалување на бројот на гласови на ВМРО, што може да се каже дека и во првиот круг тие гласови може би се рефлектирале кај кандидатот кој настапува како граѓанска опција. Не верувам дека, не верувам, се тоа е моја, не верувам дека тие се рефлектирале во кампусот на политичкиот опонент, социјалдемократскиот. Добро, ќе биде интересно Куманово да се следи во секој случај. Како гледате целокупно на изборите? Вчера еден пријател мој ме сретна, вика, професоре, во спортски жаргон, вика, ќе правиме кецу 2. Пријател, сигурно како... кездес бил, така? Знаете, да. Меѓутоа, знаете како? Тоа може у спортот, каде што се надпревура 40 со 90 минути. Но овде веќе, барем според мојата логика, вишко, и според она што било години наназад, особено во тие локални избори, кога вие во првиот круг ќе имате сериозно водство, да се разбереме, над 50.000 гласови е сериозно водство. Абсолютно. Мислам, тоа е моје убедување, над 50.000 гласови. Бројка е тоа. Тоа е бројка, тоа е сериозно водство. Тогаш, нашиот македонски народ е таков по карактер, не можете да му замерите. Тој сака да се приклони кон победникот. Психологија е тоа. Ја ги изгубив за 50 гласа мандатот. Оти луѓето сака во прегласување да одијат со победникот. Не сака да одат со губитникот. И тука не треба и немате право да му се лутите на народот, на гласачот, на избирачот. И сега по таа логика ја верувам дека тоа е народот. Тој ќе сака во вториот круг да заземе страна на победникот. Победникот во овие избори, или партијата ВМРО, ДПМН, гледате како сега дополнително се представува дека е убедителен победник на овие избори, дека веќе они ќе прават нова компонента, редефинирање на македонската политичка сцена во идниот период, и преку тоа ги убедуваат луѓето да застанат на таа страна. Оти,
Оти нашиот гласач во најголем процент, Мишко, се определува поради одреден интерес, ајде така да речем. Гледате што се случува. Куманово за прв пат има едно пониските излезности во републиката. Значи, луѓето во Куманово веќе се на тоа ниво да не се засегнати од политиката. Или ако сакате поедноставно, Мишко, не ги интересира политиката. Веројатно заземале некој правец во животот, дали во приватен сектор, дали надвор од државата, било како, и тие веќе не зависат од тоа што ќе му вети политиката. И тоа за мене е многу добар правец, кога луѓето ќе ги растеретувате да не зависат од политиката. Меѓутоа, ние кои останале внатре да се борат, едните мора да се борат за да ги задржат позициите, за да ги задржат привилегиите, другите мора да се борат, оти треба да дојат да ги заземат тие позиции, да заземат привилегии, нови, да земат нови привилегии, да се вработуваат или не знам како. И сега, тоа во Македонија, на крајот на денот, испаѓа дека е најважен политички надпревар. Не идеите, не концептите, не каква иднина јас ке ти понудам, туку дали ке ти ветам лично дека ја тебе ке те вработам, што е нонсенс. А тоа знаеш како, Мишко, доаѓа од 2002 година која рече тогашниот председател на СДСМ, ќе вработиме по еден член од семејство. И сега, каква порака испаќаш? Дека партијата е таа која вработува, што е нонсенс во цивилизираниот европски свет. Но тоа ќе вработиме по еден член од секоја семејство, на контото додаде 500.000 гласови скоро. Еднаш, друг пат ви се удри од глава. Не вработувате. Оти не вработувате. Вработува капиталот, компаниите. Тие се тие кои се пријавувате со врз база на... Добро, кај нас државата вработува. И затоа е таа борба. И затоа изборите се кај нас живот или смрт. И знаете како, на крајот на денот, услугите кои ви ги дава државата, јас сум гласач, гласам и очекувам државата да ми даде услуги. Услугите кои ни ги дава државата се многу непрофесионални. И луѓето се разочаруваат од тоа, кога ќе отидат она што рече предходниот говорник, да завршите некоја работа во било која институција, дали на државно или локално ниво, ќе поднесете барање, барањето ќе ви се изгуби и вашиот проблем само ќе тлее или ќе се мултиплицира. И кај вас почува да се јавува револт. И вие сакате тој што не ви ги испорачал барањата преку услугата за која што сте го гласале, во идните избори да го казните. Тоа е сосем одговорно. Ја затоа му напишав и на премиерот на Твитер, која говори дека пораката е примена. Мислам, јас сакам преку социјалните мрежи јавно, со име и презиме, да освестам некого. Добра. Дека пораката е примена и ние сега, граѓаните кои ќе донесат барање, тоа ќе се разгледа, ќе му се врати веднаш фидбек, како беше тоа терминологија, на граѓанинот, дека работата, услугата ќе му биде дадена. Да, меѓутоа јас тврдам дека тоа е утопија. Ви имате обемна, голема, масовна, партизирана, без оглед дали едните или другите, јавна администрација, која е нефункционална. Ако е професионална, тогаш услугите ќе бидат професионални. Но, и тоа му го кажувам како дилема на премиерот, како до таа професионална? Дали може со популизам да дојдете до професионална администрација или мора тие да ги држите како потенцијални гласачи, кои ќе ви ги носат, ќе ви ја носат победата во изборите. Добро, тоа во принцип треба да чини избори. Одејќи по оно што го правеше Маргарет Тачер. Да. Своевремено и несомнено, и затоа ни една партија не влегува во оно што се нарекува администрација, колку е потребно, што мора, е потребно. Европа го бара од нас. Апсолутно. И сега ќе видиме ние со пописот што како имаме, на крајот од денот нас ни е потребна ефикасна администрација. Немам дилема за тоа. Да. И не треба да имаме дилема. Не треба само да се трупа. И ја не го разбирам и поривот на луѓето да влезеш во администрација. Мислам, тоа е... Каде што значи, и на Запад примањата се ниски. Ама нешто се ниски. Значи, тоа е тотално само себе уништување да немаш ти никаква волја за да напредуваш. Што можеш да напредуваш во администрација најмногу до државен советник? Така? Ај вака, пластично, Мишко, да дојдеме сега во студиото 40 луѓе. Што ќе правиме? Како ќе екзистираме? Да. Кој ќе не плати? Така де? Откаде само ја и вие водиме емисија. Ме разбирате, откаде собственикот ќе обезбери средства? Да ги задоволи апетите на сите. Тука е грешката која направи и предходната влада на Груевски и сегашната, која нема храброст да влезе во косец со тој проблем, да ја професионализира администрацијата само од причини што ја сака да ја задржи како гласач, не како машина, да. Како услуга, како професионална услуга, да ја како граѓани и вие се чувствуваме
лагодно, комотно, дека кога ќе отидеме да вршиме, да ги бориме нашите потреби, тие ќе ни бидат професионално завршени. Mm-hmm. Добро, а на Стасовски што му се случи на СДСМ на овој избори? Веќе го абстрахираме, Куманово. Веројатно и тие самите не беа свесни дека може да дојде до ваково нешто, исто како што ВМРО не беше свесен дека може да дојде до ваков резултат, особено во некои од општините каде што ВМРО беа веќе и кренале раци. Што се случува со СДСМ? Јас не гледам дека Преспанскиот договор некако доминираше, не знам колку тлеело тоа кај луѓето, но цело време и со Рамадан ја правев паралелата. Вие имате 20.000 луѓе во Карпаш кои што излегле на референдум. Тоа по дефолт не се ВМРовски гласови. Така? Тоа се гласови кои биле навредени од одлуките кои актуелната влада ги има донесено во изминатиот 4-годишен период. Што ги нервира? Корупцијата, Филипче, реформи во образование. Тие се три засега нотирани. Корупција, мислев на оние афери Рекет, Рашковски, Тетовската модуларна болница, зашто Филипче не даде неотповикли во оставка, реформите во образование, апропо Царовска. Тие се три засега апострофирани работи, кои што луѓето сами ги кажува. Ве молам само за реформите во образование. Во февруари го ретвитнав. Во февруари напишав, ја повика владата да ја променат министерката Царовска. Оти во кампусот на образованието, кој е голем, им се губат гласови поради нејзините одлуки, или нејзиното своје глави е. Ме ставија веднаш у графа на ВМРО. Океј, ставите ме во која сакате граф. Се ВМРовец или? Јас сум си Иван Анастасовски, универзитетски професор. Не се замарам во која графа ќе ме ставите. Ја ќе ви кажам работите реално, Мишко. Ако тоа ве боли, тоа ќе биде ваш проблем. Јас сакам да ви укажам дека вие грешите. За кампањата се води во моментот кога ќе го земете мандатот. Кога аплицирате пред граѓаните за мандат, добивате мандат и почнувате да работите во интерес на граѓаните. Од тој момент граѓаните ве мерат. Не можете да дојдете законски, кампањата е 20 дена. Вие у 20 дена ќе разобедите некој дека сте добар или лош, дека сака да бидете подобар и евентуално ќе бидете подобар. Нонсенс. Во случајот, владата на Заев и самиот Заев, де факто, господинот Заев, реши крупни прашања, што никој предходно немал храброст да ги реши. Така. И за тоа треба да му се честите. Тешки компромиси. Меѓутоа, тоа е во очите на македонците, на македонскиот граѓанин, на крајот, небитно, оти него, стандардот не му се подобрува. Јако бе во Собранијето, милиарда, 900 милиони милиарда беше буџетот. Сега е 4 милиарди. Тоа, знаете како значи? Ако буџетот ви се зголемува, логиката, и да не сте економист, тоа значи дека... 2002. Тоа значи дека вашиот стандард треба за толку да биде подобрен од тој период навака. Дали е тоа направено? Јас лично не сум убеден. Значи, стандардот на граѓаните не е подобрен. Океј, но секи крупни политички одлуки, вие морате, каде што ги повредувате чувствата на еден дел на граѓаните, ги повредувате чувствата, им задирате во чувствата, кои почнуваат да гледат кон вас со гнев, со омраза, на некој начин, да ве навредуваат. Ја верувам дека тоа господинот Заев најдобро го почувствува и е свесен за тоа. Од друга страна, за тоа го анулирате, вие треба да им понудите она што зборевме, квалитетна услуга на граѓаните и подобрување на нивниот стандард, за да можете да го анулирате делот. Вие тоа не го правите, не им го подобрувате стандардот. Од друга страна, им нудите погрешна реформа во образование. Конфликт со образовната фела. Океј, доаѓа ковид криза, тоа никој не може да го предвиде, нормално. Да. Од тоа да министерот Филипче беше дочекан со оваци. 80% рейтинг имаше. Доаѓа во моментот да е на дното. Сака да го прифати министерот тоа или не, на дното на неговата популярност. На крајот на денот, сериозното губење на тие гласови што викаат и самите СДСМ, независни гласови, ајде така да ги наречам тие, кои гласаат, ги викаме, да. Не гласаат по убедување дека ти ќе ми направиш мене улица, ќе ми направиш, ќе ме вработиш, току гласаат врз база на тоа како се развиат состојбите во државата. После референдумот ја примаме пораката, ја земаме метлата. Метлата не се користи. Председателски избори. Председателски, извинувам. Метлата не се користи.
Значи, на крајот на денот политиката на некој начин, Мишко, е нешто како спортот. Ако изгубите 0-5 од Ливерпул, и тоа ви е историски пораз на Манчестер Юнайтед, мора да следуваат промени. Не знам дали е крив голманот, халфот или центарфорд. Крив секогаш е тој што е начело на пирамидата. Добре. Дали ни се бендисува лично или не, тоа е ирелевантно. Тоа е Оле. Ама знаете, тимот во околу мене... Во моментот е Оле, така? Соски е. Тимот околу мене е лош. Супер. Окей. Лош. Тоа ви е детектирано. Зашто не се промени тимот? Која е причината да вие не трнете во процес да ги менувате луѓето? Особено, кога тргна процесот на метлата, односно не тргна, добра, кога имаше серија на хиксове, ајде така да ги наречам, на одредени функционери во власта на СДСМ, мораше јавно пред целата јавност тие да бидат одстранети. Така е. И они Рашковски до последен момент го бранеа. Апсолутно. И може би да е во право, никој не е виновен додека не се докаже спортивното, но... Ја не говорам, Мишко, дека треба да го шиканирате некој функционер, да го наведувате. Туку само треба да го одстраните од функцијата и тој во судските лавиринти или во други лавиринти нека си докажува дека тоа не е така. Так. Тоа е веќе негово право и негова обврска. И доаѓате на крајот на денот да имате таква хаварија во Тетово и да калкулирате со оставки. Што, мисламе, гледате, Курц, австрискиот канцелар, го фаќаат во одредени, си поднесо оставка, тоа е доблес. Кај нас, Мишко, во нашата политички живот, се уште ретко има луѓе кои имаат доблес. Да кажат, окей, ова го направив лошо, ме фативте на крајот на денот, јас тука ја поднесам одговорност и си одам. Не, не ми треба дебата, не ми треба приказки, да, отстапки, разводнување на работите, да, туку си одам, има друг ке дојде. И тоа, функциите се менлива работа. Не треба некој да робува на функцијата. Со тоа, ако така настапите, вие оставате према собствениот електорат, му оставате една храброст, ајде така да го наречам, да гледа на вас дека сте спремни да ги правите реформите и во моментот кога се греши. Обично вака велат луѓето, ВМРО, ДПМНЕ или член на ВМРО, ДПМНЕ или симпатизер на ВМРО, ДПМНЕ, никогаш нема да гласа за СДС, колку и да греши ВМРО, ДПМНЕ. И тоа се види и додека беа и политичките бомби. И ВМРО, ДПМНЕ има таа машинерија, ние условно ја велиме. Е, кај СДС е друго. Значи, СДС е еден таков инет и симпатизер и член, еден таков инет кој што буквално за инет би направил се. Побого, вие го имате поранешниот председател и на држава и на СДС, кога веќе ја правите паралелата со Ливерпул-Манчестер, или ако треба да оди Оле Гунар Солскер сега, вас ви седеше Алекс Фергусон тама. Да. Е сега овдешниот Алекс Фергусон се замразна, мислејќи на Бранко Црвенковски. Може би имаше една несречна, за жал, ја лично, иако сум бил во таа групација, не го познам, но знам дека е човек кој цел живот е во политиката и е спремен на се. Ви имате една несречна изјава на функционер на СДСМ кој вика Бранко Историја. И се тоа веројатно тлее кај него. Добро. Го чувствува како навреда, што не знам, не би требало и се сака пак најверојатно да покаже. Меѓутоа, знаете како? И тоа излегува на денот кога почнува кампањата дека корупцијата никогаш не била на вакво ниво. Во МАН, во највисоката научна институција. И седнат до Ѓорги Иванов заедно. Тој не го прави на некој политички настан, тој го прави на научен настан во највисоката научна институција, каде што на крајот на денот секој од нас научниците е привилегија еден ден да дојдеме на тој некој научен пиедестал. Од тие причини, значи од тие причини СДСМ како да направи тивка внатрешна војна во собственото членство. Го донесе до степен на заблуда, уплашеност, неизвестност со кого, каде, како да се определат. Во моментот заборавија дека нивен политички опонент е партијата ВМРО-ДПМНЕ. И тие мислам дека повеќе во целиот овој процес и на самата кампања и предходно, се убедуваа помеѓу себе кој е поголем СДСМ-овец. Дури гледам, еве во вториот круг, во нашата општина Куманово, интенцијата е да се докаже дали си или не си СДСМ. Дали е тоа, кај што ми
слоган со кој треба да настапите на избори. Дали сте или не сте лаборист? Замислите во европската изборна пракса, во централни, овие како се вика цивилизацијските сегменти на старата дама на Европа, овие водечките држави, да има реторика дали сте или не сте лаборист, дали сте или не сте конзервативец. Вие Анастасовски, но вие сте поранешен председател. На крајот од денот ние ве плакеме и вас и Иванов. Што работите вие? Проблемот е што ве и не ги плаќаме. Нисо ако ме праште мене, да. Не сум да ги плаќаме. Тоа се луѓе кои можат работите? Се уште да допринесат во обштеството, да се фатат со работа. Вака седат во одредена канцеларија, предпоставам просторија, мудруваат, нели, врз база на некој акумулирано искуство, професионално, политичко или било какво, и мудруваат. Или, не знам, треба се користи нивниот совет за да помогнат во процесите. А работат ли против са во момент? Тие структури. Не можам да кажам. Бидејќи видовме вчера по медиуми слики на луѓе блиски до Црвенковски со села, со таравари и така натаму, затоа прашувам. Да, ама не можете да окарактеризирате ако некои луѓе седат на кафе дека тие, нели, тоа се инсинуации само. Добро, или сега, претпоставки. Во ова време да седите кафе да пиете со таравари, можам ја да седнам со нив да договарам интервју. Ја во ова време што... искрено ти кажам, не седнам со никој да пијам кафе, оти ризично е да ве ставаат во една или во друга. На што се должи овој резултат на Заев? Каде погреши Заев за да финишираме? И на пример што очекувате во вториот? Да. Значи грешката се случи од моментот кога самиот два пати најавува промени во структурите на партијата и на владата. Тој го најавува. Значи, не некој му го бара. Тој го најавува. Не го превзема тој чекор. Од друга страна, тие дневни политики пак одат во некој погрешен правец. Она пак ќе се навратам. Дневните политики не можат да го покриваат моментот на крупните одлуки кои се донеса од страна на премиерот Заев. Туку само одат во правец да вие како... партија на левиот дел, нели, од центарот, ги губите слободноумните гласови, кои сега, нели, ги барат да ги изгубите. Оти тие луѓе кои ве поддржале предходно, очекувале дека ќе имаат многу поинаков живот во државата. Многу систем правичен, нема правда, нема мир, ред други работи. Вие тоа не им го испорачувате на собствените гласачи. На собствените подржувачи, ајде ако така сака да кажете, и тие само во еден момент во целиот тој концепт само се разочаруваат. Може ли е пресврт? Еве Скопје конкретно, Карпош Центар, например. Пресврт. Пресврт за Скопје говорам. Кецу 2, се сеќавате? Кецу 2, да, се сеќавате кога излезе независен Трифун Костовски. Добро. Беше исто така со поддршка од ВМРО ДПМН и пота трна падот на тогашниот социјалдемократски сојуз. Е сега направи исти маневар ВМРО. ВМРО не излезе официјално со свој кандидат, најде кандидат кој е као независен. Не говорам за ликот и делото, него ни познам кандидатот и кандидатката, се извинувам, да. И позади тоа многу вешто ја вода целата таа постапка. Она се држи на страна, као создава своја кампања, со своји некои слогани, а партијата е као подршка, ама не толку јавно, не толку манифестно. Значи, од тој аспект, секогаш е можно да дојде до промени. Лично ја мислам дека е многу тешко, не е исклучиво, оти луѓето ќе сакаат, оно што ви реков на почетокот, да застанат на страната на победникот. И на крајот на денот, оно што го слушнаме пред малку. Процесите кои се почнати во Македонија е да се направи некој баланс на политичките сили, каде што одредена групација ќе мора да дојде на власт и да ја превземе улогата дека имаме нова реалност. Добро. Дека ова е Република Северна Македонија, еве ви власт, еве ви одговорност, морате да ги релативизирате работите. Ако сакате ова, предвидувам, мишко, предвидувам. Добро. Кој како ќе го разбере. Добро. Мора да се мораме да кажеме да, овде живеам, творам, таа е државата, де факто веќе не може да дојде до промени, иако некој се надева или остава лажна надеж. Во тој случај еве ви ја моќта, еве ви ја власта, релативизирате ги работите. Најпластично. Дали ќе успее да ги мотивира своите симпатизери и членови и неутралци? За овие 4 дена? Па да. Кога сакате 3? Не сум многу убеден. Добре. Не сум многу убеден, Мишко. Но еве оставам простор да ме демонтира неделата. Така е.
Молкот беше по-добар одговор од се. Благодарам што бевте гости во студио 10. Иван Анастасовски, универзитетски професор, поранешен подпредседател на собранието, гостин во студио 10. Овде завршуваме, следува прегледот на вестите во 12. Од мене довидување.